Ја мислам дека не. Па затоа што превише трошоци за тоа за оваа држава и толку народот нема да има пари за да го користи. Може би некој мал дел, само ќе го користи. Не. Така. Тој трошкови. Не, треба да штедиме. Дека тоа не можеш да збориш. Се пренаменат, да видиш, има сиромаштија не видено. Не знам ни панорамско, не знам ни дека има, не ме интересира. Не знам. Мислам дека немаме потреба. Не знам. Многу, имаме многу побитни работи што ни требаат, ми се чини. Па ја мислам дека и има и нема. И нема, пошто се затвара више и Вардар, не знам, нема. Се губи убавината на Вардар. Да Скопје беше малце другше, сега не ми се свиѓа мене. Не ми се свиѓа, не. Па цената, ние ќе ја платиме, ми граѓаните. Нема цена тука. Не знам цената, не знам. 18 милиони. Много е тоа. Много е тоа. Тоа е штета за сите нас. Во моментално мислов дека не. Па зашто нема потреба да ги копираме другите градови? Мислам дека доста ни е и ова што го имаме. Не, кратко и јасно, не. Па ја мислам е луксус. Па све едно ми е да ви кажам. Можда би требало, зашто да не? И би било тоа приоритет, ама ако веќе е платено и почнато. Нека биде. Што мислите, дали Скопје во моментот има потреба за панорамско тркало? Нема. Зашто мислите така? Па затоа што модерна верзија го направи. Сега го гледам и се чудам како го направиат тој кич. Имаме ли потреба од панорамско тркало во моментот? Не знам. Некој одлучи од други. Ја мислам дека има сепак потреба. Ке личи. Па не знам се околу економијата. Може и оправдано, може и не. Сепак ќе донесе туристи тоа, нема да биде тек така лесно. Сигурно дека нема и толку. Да требало, могло да се направи многу поодавна, а не сега. Само тоа го магаломани прават така, никој друг. И кои се значи, растура со државни пари, народни пари. Паметни луѓе тоа не го прават. Малце ли се овие джунджури глупости уште и тоа фали? Доста се фрла пари на тоа нека, се фрли на друго нешто. Не, например, на социјала, луѓево да живнат, а не... Да не може закрпат ден со ден. Не мислам дека има, нека има, нека... Онак... Разонода за деца. Панорамско тркало не е лошо. Сметате дека оправдана сумата која што се користи? Па сега за сумата не знам, али... Онака општо панорамско тркало е убава работа. Тоа е малку превише. Премногу е, али што се прави, убаво е.